и јас не мислам дека во случајов треба таа да се однесува на своевидно правно спротивставени субјекти. Меѓутоа, велите дека правната логика е лична, правната логика се гради со анализа на компаративните искуства и еве, јас ве упатувам и колегата пред мене Александар ве упати, анализирајте ја европската правна политика во однос на укажувачите, па ако ми најдете дека истиот статус го уживаат во рамките на генералната политика и оние кои откриваат идентитет и оние кои укажуваат на дела, ќе се согласам со вас, ама ве уверувам дека тоа не е така. Споменувате тела, споменувате стручност, меѓутоа немате анализа. Соберете ги податоците, каде, со каква политика, до какви резултати се дошло, па тогаш ќе дискутираме. Значи, не гледам јас правна логика во вашата аргументација, морам да ви кажам, туку механички пристап, впрочем, и првиот став од законот така вели. Значи, усогласување на прекршочните одредби од Законот за заштита на укажувачи со одредбите од Законот за прекршоци и точка. Ама тука треба подлабок пристап. Благодарам.